Чакай, полега, стой. Кочи. Значи, позитивна енергия на водно. Днеска, малце притисоко ми падна, се случиа несакани... Не сум позитивен јас, ајде. Не сум ние с позитивен, ај овој да го да слушате мој фон да слушате. Ај да ме слушате? Да. Што да кажам? Шо си да... поминуваме најво на водно. Топ спуста и денеска да, салаци направивме. Најво е 5 спуста, јоди ми на 6 спуст. Значи прегово си поминуваме со Леонид Марковски, знаеш. Е, да, ако чувуваш со Леонид, не може да не жив. Само на Боби не му е енергија во ова. Да. Ама че му ја вратиме сега, сега. После спустов. Тој енергијата изгуби, пошто пак ние те ги запали. И така да. Во пропан на гајдо. Во пропан на гајдо. Тамане? Оде ти ви, двајца са тоа. Не, идиш по мен, ајде, следи ме. Ајде, следи. Ајде, сега увод. А биде увод да извозим, ајде. Ајде. Уху! Чуј? Чуј го? Да, имаш право, шо ти си ни води, пока да скинем. Давай, да. Може? Ама така е, даги. Ама не е така? Ама така е, шо. Ау! Ај! Уааа! Фак! Ај! Ајде брзо, бе, оди. Оди ти полека ќе возам. Не, бе, ајде, иди, бе, ајде, гласи. Полека тој ќе возам. Полека, брат. Полека, полека, ти ќе ми спотеба. Uh-huh.
Почекай, почекай. Ааа. Так, е. Дай ми сега малко има повече разположение. Ааа, мора да има. Чекай, чекай, ай, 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 ай. Диви полека, диви. За истото место, брат. Тука падна фиас. Ляле, опичка. Оста камерата. Айде, бе. Нема камерата, чекай, люди. Ей, како се клал, бе, човек. Ай, ай, ай. Па не знам, брат. Чекай да видим. Шо направи, друге? Овде ми би. Абе, истото место, друге, овде. Много лошо. Оти овде, бе, нещо вака, нек път клада му, ебе, мајга. Едно дрво да класам, едно виравче. И Марко ќе падне, ќе преиѓе, брат. Влегуваш со брзина овде, и? Не можеш да довртиш, а? Ајде, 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 скршено си беше тоа, да. Е, па добро да ќе се мени, се и готов. Абе, буда вас. Добар си, брат, овде само ран. Не, подлог и куру да не се ради. Ти дали си добар, брат, остај ти техниките. А? Озбилно? Да, рамото, не имам гајо. Ај, пичко, мајче. Чај да станеш тоа, ајде. Добар си? Овде ми се сврти ерачко да е скрос. Е, овде им е фрви ван. Па е, нива. Шо? А? Ија. И дрво се че ме са. Ајде, ајде. Абе, ништо нема там, ајде од шеската одма, так, так, клаваме, вадиме, порачуваме за шеската ново, кој ќе се продаде и чао пријатно. Ајде, му ебе, мај. Камерата, камерата, јак тиска камера, таа е не е за... Лан скоч има. Шо бе? Стакленце? Да си парачов, да. Ева. Лан скоч продава, брат, глупо. Не е да тајам си ја... Вече си ја порача. Слушай, остајте ништо, никому ништо. Че ја мислиме се камерата, се посерам во незе. Ајде таму. Ти добар си да бидеш добро рано за нешто. Тоа е најважно. Ти да бидеш добар. Така? Акцијска камера е таја, ли? Се испушти овај специјалка овде. Ма нема, полека, брат, полека. Ова е многу опасна кривина, брат. И Марко приќе се даде. Да, да? Да. Да, бе. На кому ќе научари да влези бубачка, брат? Море прескав кацика ме. На кому ќе ти ја потове? Падна, бе, на истото место. Исто. На истото место падна. Се гледа кривина. Много лошо падна воде, ова. Шо... Ти аз? За шо? Е, брат, тава. Човек, лане е топан. Оди понатаму, лео. Оди, ја поминам да го дам. Хајде, брат. Оп. Хајде, мај. Чеки да си мој. Оди понатаму, лео. Добре, бе, добре, ќе. Опа, ти да стига, мај. Шо му беше мабето, феј? Ма, ја си опред мене, ја одма зад него. Та не одма, ме. Испаричиш ме на ето. Шо е работа, бе? Ајде, ајде. Добре, бе, добре.
Браво, Лео. Да, бе, брат, много камен има на вас, шо бараме, не знам. Камен. Супер си. Браво си, ей, онде на картата не бъде. Слушай, кой ще му е преко да не му се качам, че му пича. Айде, айде, Александър! Добър, добър! Лайк? Лайк ми, субскрайб ми? Така? Да. Че има добър... фейл за на пингбек. Снимай, кай мене два имаш. Не оди без фейл, а? Не оди без фейл да гем, како? Иначе монотонно да гем, депресия чивати и гадачи, бе. Те чави много успешни. Ей, 150 сърце е живна, бе! Не, не, не! Фак! Хайде. Бе, много, Александър, айде, бе, друер! Ама не, то мора да има забава, попа. Абе, знаеш шо е проблема? Проблема е шо да не се удириме во пешачка ви. Знаеш шо? Я не, не има да много дрва. Еден полек, три сара. Само полек има още. Зад Лео Марковски на Якио. Се най-люба камърчета. Ей, луто патче, човек! Море луто патче, го виде! Ма факе, аз се аген! What is this? А, ай! Не, реков да не застана шуш буш! Не, да! Fuck yeah! Woohoo! Ай, ау! Здиви! Мечини от диви! Здраво, здраво! Дали ти. Опа! Оу, шуба! Много луба! Какво ще сейвне? Полека ти го ливо.
Да. Пак не да ги страшим. Добър си. Долу, брат. Чо? Долу искам. На жичара. Сега че му кажи, не? Направим. Бобич! Брави си, мол. Ще направим 2-3 спуста и че се явиме, че се слушниме. Хайде, брат, баш. Ай. Оди малко се пушти, бъде. Готово? Кой е прикочен, кажи? Браво! Браво!
Aj, zaškodi baterije. Dobro zagrevan, ja? Da, da. Ovo je najdobro, ovo je. Ovdje ima, be?